Македонија уште еднаш докажа дека е лидер во регионот во спроведувањето на реформи за подобрување на бизнис климата. Најдобро е рангирана во извештајот на Светската банка во регионот. На прво место е според немалото даночно оптоварување на бизнисот, а на трето место во светот според времето потребно за почнување бизнис. Истакна вице-премиерот и министер за финансии Зоран Ставревски денеска на пресконференција по повод објавениот извештај Doing Business на Светската банка, кој според него е верификација на политиките и реформите што ги презема владата за подобрување на бизнис климата. Вкупно 664,2 милиони евра, односно 320 по глава на жител, се наменети за Македонија од ЕУ преку инструментот за предпристапна помош ИПА 2 2014-2020. Според националниот стратешки документ кој денеска го промовира вице-премиерот за европски прашања Фатмир Бесими и евроамбасадорот Иво Оров, средствата ќе бидат искористени за реализација на конкретни и стратешки активности во 4 приоритетни области, како демократија, владење на правото и човековите права, социјоекономски развој, образование и развој на човечки ресурси, земјоделство и рурален развој. Банкарскиот систем и во услови на надворешно обкружување исполнето со големи предизвици успеа да ја задржи ликвидноста и солвентноста, а со тоа и својата стабилност и сигурност, оцени Советот на Народната банка на денешната седница на која го разгледуваше извештајот за ризиците во банкарскиот систем во Република Македонија во вториот квартал од оваа година. Растот на активностите на македонските банки продолжи во текот на вториот квартал годинава, што е резултат на се поголемиот степен на финансиско поседување и поддршката на македонската економија. Носител на растот на изворите на финансирање на банките се депозитите на нефинансиските лица, а во нивните рамки посебно се издвојуваат растот на денарските депозити на домаќинствата со поголема договорна рочност, што представува директен одраз на довербата која што банките ја имаат кај домашната јавност, соопшти кабинетот на гувернерот на НБРМ. Дел од избраните пратеници на СДСМ се погласно не се согласуваат со концептот на лидерот Зоран Заев. На партиски состанок барале конкретни одговори што планира раководството, дали СДСМ има план како ќе го развива бојкотот, но и за тоа што ако Груевски и ВМРО ДПМН не се согласуваат на техничка влада. Според медиуми блиски до партијата, пратениците му кажале на Заев дека ваквиот статус само и штети на партијата. Дел од пратениците директно ги обвиниле Заев и раководството дека немаат концепт и дека партијата е во безизлез. Побарале од Заев доколку смета дека единствената опција на СДСМ бојкотот, тогаш оставки да поднесат сите градоначалници и советници на СДСМ, вклучително и тој во Струмица. Тој пак ги убедувал дека мора да продолжи бојкотот, а дека, како што рекол, аферата што ја имале за Груевски ќе ги сменела драстично работите. Сепак немал одговор за тоа која е таа афера која што во СДСМ се најавува уште од пред изборите, изборниот пораз и бојкотот. Наместо одговор, раководството забранило на членовите, како се посочува, да ги информираат медиумите за состанокот. Израел ја означи како негативна одлуката на Шведска да ја признае палестинската држава. Според Израел, оваа одлука само ќе ги зајакне екстремистичките елементи во регионот. Во меѓувреме, израелското затворање на џамијата Ал-Акса во Ерусалим по обидот за убиство на еврејски активисти представува објавување војна, изјави палестинскиот претседател Махмуд Абас. Рускиот товарен вселенски брод Прогрес 57, кој вчера беше успешно лансиран од космодромот Бајконур во Казахстан, денеска се спои со меѓународната вселенска станица. Прогрес 57 треба да достави 3 тони храна, гориво, кислород и апарати за научни експерименти за 6 астронаути на меѓународната вселенска станица.